Асен Велков, дедо на Сања Стојанова од село Василево, носителка на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, има пријавено штета од 1.096.900 денари или околу 18.000 евра. Тони Ристов од село Градашорци, татко на третиот кандидат на советничката листа, Сања Христова, има пријавено штета од 915.920 денари или околу 15.000 евра. И неговата сопруга, Снежана Ристова, има пријавено штета од 735.500 денари или околу 12.000 евра, или вкупно двајцата 27.000 евра. Маријан Трајков од Василево, шестиот кандидат на советничката листа, има пријавено штета од 1.159.960 денари или околу 19.000 евра. Васе Јованов од Редичево, сопруг на советничката на девето место, Силвана Јованова, има пријавено штета од 1.315.000 денари или 22.000 евра. Исто така и неговата фирма, Митко Аграр, има пријавено штета од 1.763.300 денари или околу 29.000 евра. И вкупно заедно фантастични 51.000 евра штета. Александар Василев од Василево, кој се наоѓа на 10-то место на советничката листа, има пријавено штета од 1.455.000 денари или околу 24.000 евра. И неговиот татко има пријавено штета од 1.411.500 денари или околу 23.000 евра. Фирмата Ар Експорт, која е во негова сопственост, има пријавено штета од 631.400 денари или околу 10.000 евра, или вкупно неверојатни 57.000 евра. Почитувани граѓани, размислете добро дали овие луѓе заслужуваат да ни ја водат општината.